Дигитализацијата и интерпрабилноста се еден од клучните предпоставки за напречено и функционално имплементирање на новите IT технологии, односно на прилагодување кон вештачката интелигенција. Состојбата со пандемијата, со COVID-19, доведе до затварање на делот правосудните системи во светот, меѓутоа и во нашата држава, со ограничени можности на судење, но истовремено и со намалување на пристапот до правдата. Анализите кои што беа направени во оваа насока неминовно ја побараа потребата за дигитализирање и користење на нови современи алатки во правосудниот систем, кои што ќе овозможат зголемување на ефикасноста, ажурноста, меѓутоа и обезбедување на целосна безбедност и заштита на здравието на сите учесници во самите постапки. Онлайн судењата представуваат само еден дел од целокупниот процес на дигитализацијата на правосудниот систем. Интерпарабилноста, како еден од клучните чекори, треба да обезбеди целосна функционалност и вертикална и хоризонтална поврзаност не само внатре во судовите, туку и генерално помеѓу сите државни органи и институции, што ќе овозможи ефикасност, ажурност, но истовремено и голема заштита на финансиски средства на нашата држава од прилика на годишно ниво околу 15 милиони евра. Целокупниот процес на дигитализација едновремено значи обезбедување и на неограничен пристап на обезбедувањето на правична правда. Тоа значи дека секој граѓанин со самото вклучување и неговото поврзување со дигиталниот систем преку процесот на електронска идентификација ќе има непречен пристап во делот на следењето на секој предмет. Истовремено ќе може да ги обезбедува по електронски пат своите потврди, барања или уверенија, што значи ќе заштедува огромно време, но истовремено и ефикасни, односно ќе ги заштедува и своите ресурси. Во тек е процесот на непречено, односно на опремерување на повеќе од 100 судници на сите судови и на сите нивоа во нашата држава. На тој начин целосно ќе се гарантира и процесните права на странките во постапката од една страна, но истовремено ќе се овозможи брз, ефикасен и ажурен правосуден систем. Веќе не е прашање дали, но е прашање кога ќе ги имплементираме овие законски решенија. Започнуваме веќе од наредната недела со процесот на интерпарабилноста, односно поврзување со 89 државни органи и институции во нашиот систем. Со почетокот на онлайн судењата, кој што минатата година започна во нашата држава, неминовно започна процесот на дигитализација. Тоа значи дека овој пат е отворен. Дигиталните алатки не значат отежнување, туку напротив, олеснување на работата, но истовремено и давање на придонес кон пристапот на правдата за сите учесници во постапката.